Водостојот на брегалница се повлече, се појави резилот. Илјадници кесиња, пластика и друг фрлан отпад од Бера водоштип заврши во коридото на Новосело. Ѓубрето од половина источна Македонија, но него ќе го чисти само општина Штип. Разговарано дали во текот нова недела или веќе од наредната да се преземат активности за чистење на коритото, а исто така е разговарано за можноста општината или пак училиштата во координација заеднички да одржат еден заеднички час по чистење, на некој начин некоја настава по природа или еколошки час и заеднички да го исчистиме коритото од оние наноси на ѓубре, кесиња и друг отпад. Најмногу работа ќе има за вработените во Исар. Имаме искуство, имаме знаење, долги години имаме искусни луѓе кои што работат. Ќе ги сечеме дрвата овде во реката Брегалница. Со сета наша механизација ќе пристапиме овде во, на овој дел на реката, ќе ги пуштиме делот од паркови зеленило, ќе влезат и за кратко време ќе го средиме онако што треба да биде средено. Срамот на Источна Македонија и овој пат ќе се исчисти од Брегалница, но тој говори многу за нашите навики и менталитет. Нешто што во очите на развиениот свет не прави примитивни и нецивилизирани луѓе. Редно време е да заиграат казните, зашто очигледно навиките може да се сменат само преку џебот.